170 ученици од Струмичкото музичко училиште „Боро Џони“ танцуваа, свиреа и пееа под маски. Младите музикални карневалџии синоќа по седми пат го одржаа балот под маски, на кој што повеќе од еден час се прелеваа звуци и бои во преполната сала на Центарот за култура „Антон Панов“. Нашите ученици преку класичната музика ќе им ја пренесат карневалската магија на нашата публика. На концертот нашите ученици нема да бидат само одлични инструменталисти, тие ќе бидат одлични глумци, одлични пејачи, а сето тоа ќе биде зачинато со нивните карневалски маски. Повеќе од два месеца професорите и учениците го подготвуваа музичко-сценскиот перформанс кој што кулминираше со изведба на училишниот хор. Вечерва во Струмица се одржува големиот маскен бал на кој што се избираат принцот и принцезата кои што утре ќе го отворат карневалското дефиле. По струмичките улици парадата ќе ја водат околу 3000 маскирани учесници.